Виткањето тутун во цигари се почесто станува тренд кај уживателите на тутун. Зголемувањето на цената на цигарите ги насочи корисниците на тутун, сами да купуваат. За нив цената е многу поевтина, дури и за три пати помалку во однос на купување на цигари за еден месец. Каков квалитет има режаниот тутун? Според првичните информации од страна на Царинската управа во делото тутунот, најдени се одредени параметри на дозволеното. Најверојатно станува збор за пестициди. Една од активностите која е планирана е формирање на работното тело за елиминирање на нелегална трговија со тутун. Работното тело е во фаза на реализација за испитување на квалитетот и составот на режаниот тутун, кој засега нелегално се продава на пазарите, велат од Царинската управа. Професор Златко Арсов од Земјоделскиот факултет не е запозна со Викторија, високо квалитетниот тутун. Но кај нас на пазарите овој вид на тутун ретко го има. Она што се увезува досега е со непроверен квалитет. Спас се бара во новиот закон за тутун и тутунски производи, каде според одредени критериуми ке се увезува тутун само од страна на тутунски фирми и фабрики за тутун. Значи, ние веќе дојдовме во фаза кога цигарите веќе не се многу скапи. Значи, ние веќе немаме цигари под 75 денари и размакот е меѓу 75 и 130-40 со главен дел околу 85 денари. Значи, тоа за многу луѓе е висока цена. И луѓето ќе продолжат да купуваат ваков тутун. Значи, тоа Министерство за финансии мора да се разбере еднаш, да прекине со качувањето на акцизите. Од Царинската управа вела дека во заедничка акција со пазарната инспекција и МВР изминатиот месец запленила околу 2374 килограми режан тутун.